Ова предавање е дел од предавањата што ги организира Факултетот за образовни науки, Катедрата по историја со археологија, за идентитетите во текот на историјата. Конкретно, моето предавање ќе биде за идентитетот во периодот на османлиското владење, односно еден период од 600 години кој траел во Македонија 525 години, нели? И како во рамките на таа држава се развивале идентитетите на многу различни народи, етнички групи, лингвистички групи, верски групи кои живееле во Османлиската империја. И имаме една држава која е сосема различна од почетокот на 14. век кога е формирана до 1922 година кога престанува да постои таа империја, и навистина имаме еден многу, многу интересен период во кој има разни етапи во развојот на идентитетите на разните народи кои живеат во неа и кои својата кулминација достигнуваат втора половина на 19. век, почеток на 20. век, кога реч сите народи кои живеат во рамките на таа империја, нетурски народи, се здобиваат со своја држава и јасно почнуваат да го изразуваат својот идентитет, нели меѓу нив и македонскиот народ, кој за жал не успеа во својите напори за времето на постоењето на Османлиската империја да се избори за своја држава и самостојност, меѓутоа борбата за таа независност и самостојност ја, што денес ја имаме, нели, започна токму во 19. век во периодот на владењето на османлиите на Балканот. Карактеристично за империјата е тоа, како што спомнав, станува збор за речиси две различни држави, од, ако ги споредиме, Османлиската империја во 14. век и Османлиската империја во 19. и 20. век. Додека во 14., 15., 16., 17. век доминантен е верскиот идентитет кај населението. Сите припаѓаат на одредени верски групи. Сите православци припаѓаат на така наречениот рум милет, евреите припаѓаат на еврејскиот милет, ерменците на ерменскиот милет. Во 19. век веќе започнува една промена под влијание на западните идеи и на француската буржуаска револуција, почнува етничкото двоење на тие народи, и тоа е особено карактеристично кај словенските народи, кога почнува двоењето на српскиот народ како посебна држава, на бугарите и се разбира на македонците, кои претходно имаат една заедничка борба против османлиите и против грчкото духовно влијание, потоа почнува борба меѓу нив самите. И тоа е многу интересен феномен во 19. век, кога таа духовна борба прераснува во национална и етничка борба. А дали денес има влијание османлиското владење? Апсолутно има, се чувствува во секојдневниот живот на сите балкански народи, започнувајќи од начинот на однесување на луѓето, менталитетот, да не ја спомнувам кујната, начинот на облекување, начинот на реагирање на одредени ситуации, социјалните игри, дружењето во смисла на пиењето кафе, на пиењето, нели, една раки, салата. Сето тоа е останато од османлијскиот период како едно духовно османлијско наследство. Значи, ако престане да постои како политичка организација Османлијската империја во 1922 година, духовно таа продолжува да живее, посебно на Балканот, со сите неизини, нели, карактеристики специфични во посебно 19. и 20. век. Добро, јас не би рекол дека се поставува прашањето на идентитетот. Апсолутно, јас не се согласувам со тоа да се поставува такво прашање, бидејќи македонскиот идентитет е завршен процес. Македонскиот идентитет апсолутно постои, и поставувањето на прашањето за македонскиот идентитет, јас не го сметам апсолутно за научно прашање, туку за политичко прашање. Од тие причини, како научник, како историчар, сметам дека поставувањето на тоа прашање и дури дискутирањето, дозволувањето дискусија за тоа е, повеќе би рекол, собирање на одредени политички поени, било овде во Македонија, било надвор од Македонија, затоа што процес кој е завршен, кој е веќе апсолутно апсолвиран, е нонсенс да се дискутира за такво прашање.